Ова е еден прекрасен проект кој го работиме со Екотекс Груп. Се поставуваат вакви контејнери во секое училиште, во зависност од потребите, по едно, две, три, и во сите градинки ќе поставиме, и децата ќе можат и родителите да донесат стари јалишта кои се непотребни, да ги стават во овие контејнери, а фирмата Екотекс Груп потоа прави рециклажа на овие јалишта, овој текстил. Значи, тој целосно се распредува, се вади, се дели обоен материјал, необоен, полиестер, памук, волна и така натаму, и потоа се користи за како ткаенини или како било која друга намена, што значи дека ова е еден исклучително убав проект и корисен. Прво, да ги намалиме фрлањето на текстилен отпад во контејнерите, второ, значи дека се намалува фрлање на текстилен отпад на секаде низ светот, значи да делуваме локално. Со ова, ако на сите училишта ова го направиме и ако дури и во некои делови од населба пред самопослуги поставиме граѓаните текстил кај што ќе имаат да фрлат, мислам дека ќе направиме многу добра работа. Јас претпоставувам дека ова технологија за распредување, за чистење, вадење копчиња, патенти, сето тоа е доста скапа, меѓутоа очигледно дека е многу корисно за целата планета. И ние се вклучуваме во овој убав проект и јас поздравувам вакви квалитетни проекти кои што значат подобрување и зачувување на животната средина, натаму намалување на трошоците за, еве, за текстил. Убаво е кога би можеле секој материјал да го рециклираме, како што рециклираме пластика, како што се рециклира хартија, така да се рециклира текстил, евентуално стакло и бетонски отпад, малтери, сето тоа би било добро како општество да одиме чекор по чекор напред.